парафразираме, ние како народ сме експерти за се, па и за пазарот на нафта и нафтени деривати, особено на Facebook мрежата. Ова го чувме утринава на еден медиум, а авторот на оваа информација потполно се сложува со неа. Непотребно е да се прави паника и да се полни гориво прекумерно, па и во туби. Вчера се правеле редици на бензинските пумпи во Македонија и во градот. И кога бевме и ние во 21 часот, на неколку бензински станици истите беа затворени. Едноставно нафта не се точеше. Утринава вашиот репортер ги посети сите пумпи во градот и забележавме дека бензин и нафтени деривати има во нормални количини. Сите имаа бензин со залика од најмалку 50 дена гужви и редици немаше, што значи вештачки беше створена паника на така наречените војни профитери кои овој пат не успеа во својата намера да заработат нешто повеќе, а веруваме така и ќе остане. И ја претпоставувам дека некои од нив, очекувајќи го покачувањето на цената, сакаат да си ги чуваат своите залихи кои што се набавени по пониска цена и од следната недела да прават екстра заработки, кои што апсолутно е некоректно и не ми се верува дека во вакви ситуации постојат компании кои што се сведуваат на овој начин на работење. Во време на криза се ова ни се случува. Било кој да посегне на било какви шпекулации во наредниот период, доколку има лиценца за трговија, ќе започнеме постапки за одземање на лиценците. При тоа треба да се знае дека малите бензински пумпи немаат лиценци за работа, да Регулаторната комисија за енергетика издава лиценца само за трговија со нафта и нафтени деривати на пазарот на големо. Уживајте во најелитното фудбалско доживување Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.